desna која го стави, мислев ке седнеш на него и ке продолжиш насмејано. Здраво! Три години немала секс, луѓе. Мислам, не да ме замишља голи, ве соблакеш уште на врата, он дека. Замисли ги голи. Мене така ми рекоа на првата представа, замисли ги сите голи и ништо не се гледа у пичку материну, темно. Кого да замислам у пичку? Видов една баба седи, уааа, упрв ред. Одлична работа. Стендап. Пичку матер, што курбарам овде, а? Овде ми почна све. Прв пат на концертот на Игор Джамбазов, кога ја пласирав онаа реченица «Да не сметаме». Не, пошто стварно, ако сметаме да си одите, да не се брзате некаде. Сакате да си играме куча? Сакаш со тебе да си играме куча? Знаеш како си игра куча? Еден ќе биде таткото, друг ќе биде мајката. Ти што сакаш да бидеш? Мајката? Е, па ајде сега мајката може да му го пуши на таткото. А после тоа дојде една манифестација Златна Биба Мура на популярноста, или Баба Мира, како ја сакам да ја кажам, и се заредив некаде 7-8 години, и после тоа 7-8 години не правам стендап, и на овие години омилен стендап ми е која ќе ми се случи од овдека надоле. Која другарчево ќе направи стендап, најмногу му се радувам. Порано тоа беа редовни стендапи од Сабајле. Ја се будам, он ма буде. Значи, е, стани брат, стани брат, стани брат. Сега ја му викам, брат, брат, брат. Дедо ми викаше порано, сина вика, кад беше млад имаше кур за две жене. Сега имам кожу за два кура. Ај на мочање. Него ме подсети на оној дедоно, некој деденце 80 години, бабата се избањкала. Овој си избањкал исто недела, знаеш која си ги наоѓаме маиците од лани и джемперечињата. И седнал покрај тоа, знаете зошто имале жар порано, нели старите жар, па тоа мангал, па чади мангало, па ова. Седнал и голи му се напекле јајцата на дедето. Јеп, стендап. И сега бабичката спие горе на спрат, тргнување дедото на третата скала. Се враќа назад, пак седна, пак ред, боап, жешко, жар, уеп, трчање на трета скала, значи паѓање. Знаете зашто старите имале лопаче покрај жарот, така? Земање едно лопаче, ставање под јајцата, дига овој, тргање на поскали, овој на трета скала да беси главој, не, не, джиш, джиш, джиш. Джиш, ама не од Джамбазов Игор Шоу, тама работа. Ја, да, во моје време стендап беше да ми земите кури пичка. Искочиш на сцену, ке кажеш кур, ка, сви се убија. Кажеш пичка, некој ке се посрами малце. Сега гледам, ништо не се зменило. Вечерва е феноменална. Еден бугар ни зема награда. Охриљанец исто најдобар. Абе, лесно име на нив како зборат, море шо ти е само да излези на сцена, море шо преки, море ќе ти има мајка да пичка, море шо преки, ала. Смешно само по себе. Ја литературно морам да си исцепу да ме насмеј. Абе, гъсно ли ке го отворуви? И имам една песна за тебе. Ех да беше жена деснава, шо ке беше врат. Зашто сите мажи вака спија, знаете ли? Па ова им е најомилената женска во животот. Како своја рука што ќе те погали, ни една рука не може да те погали, бе, јуди. Пробајте некад да седите на леву, да ви утрне лева, скроз да не го осеќате, и пробајте да си ги здркате с леву. Како с туѓу? Како туѓа рука, брат? Малце е геј, пошто е мушка рука, у пичку мать. Ама не ли е тој малце гей, бе, сам, кад си браиште?
Много ми е гей, стварно извините, мада тој спорт не напушта до коко, чичо. Така ли? Трае тој, до цел живот, ја мислам. Малка ни да гадираш по малце. Јас сам много смешан човек, јас женско може да насмеју за 10 секунди, а мене ми токо треба да се соблечу пред њу. Озбилјно, и како што гледам, ниједан нема голем кур да ви е стендап мајстор. Сви сте со смалешки, леви, и ја исто. Па за тој смо ми стендап мајстори, не бива у секс, ајде ве смејемо. И ова е некој вид секс, е орална онанија у пичко мата. И викам ти женско, значи само да се соблечи и он има различни реакции имаш. Леле, кукицко е! А мене за секс ми треба жена, виски за њума и лупа да го покажу. Ха-ха! Ха-ха! Сега ќе те уништу! Шика! И слънце, да го загори малце, пржи го с лупо на слънце, да осети нещо, знаеш како е. Преведуйте му на човека, моли ме, не ме оставляйте така. Што се смееш, преведуй му. Он разбира, бе, нашки збореше цело време. Него, од езици, мене ми е, значи не ми е ни бугарски, ни француски, ни охридски, ни хрватски, мене од езици, омилен ми е женски език. Од женски език нема боли и ја на njega едино му верую и njega највише га сака. Иначе да ви кажу, кад беше малечак, ја мислиш дека на кур нема што не може да се стави. Посебно у куманово, тако ли? Значи вика мајка ми, вика, Владо, куде е месо? Е, вега на кур. Кило и пол месо, не е за ебанција. Викам, браво, тато, валјде и јака ќе порасту, ќе имам толи кур. После тој доаѓа мајка ми вика, Владо, нега гледам точак, куде ти е, вега на кур. Точак е велосипед, не? Пошто куде вас точак има, куде нас точак има две тркала, куде вас точак има едно тркало, у Хрватско. Или у Срби, не знам куде. И сег вика, мајка ми, доаѓа нов намештај, пази. И татко ми вика, и сег стар, на кур ли да га ставам? Не, викам, татко ми па целу солу може да стави на кур. Па тоа е ненормална работа. Најстрашно беше кога се изгуби брат ми. Нема га брат ми и мајка ми вика, куде е малечак, не га гледам. А ми сви погледнуваме у татка ми, смрзнати! Смрзнати! А татко ми мртав Владо вика, уна мајко му пичко, куде е. Ме разнежнивте, ова навистина не сум го правил. Последен пат ме викна да кажам збор два убави за Игор Джамбазов. Застанав на првиот збор, требаше неколку збора да кажам, Игор е... Еј, викам, па си размислува, има ли мајка што не га сака за зета? Еве, на никога не дужи ништо, не више. А се задужи, направи си концерт. Игор и пријателите. Еј, јака ќе се задужу, ако не сте ми дошле на концерт. Еднога по еднога има да ве мавам од врата на врата, како јековини сведоци има да се виозна. Ај за тоните по 100 евра, молиме да ме спасите. Игор, како ќе се раздужи, бе? Лелеве, лелеве, тој одма се бричи. Не знам дали сте га приметили. Ај на сред концерт се избричи. Ја му викам, брат, у Куманово има и да не се бричиш и да се бричиш, па на мој кур личиш. Долго време имав стендап за Весна Петрушевска, прв пат ја користам оваа прилика да ја го испорачам овдека у лице. У фацу да му га кажу. Беби, ке издржиш, нема да се наљутиш, ако се наљутиш, нека ти стои, па и убаво ке ти стои. 3 години не си го пробал. Ја мислам дека некој мушко да ти улегне, ке га изедеш. Весна вика, како вика, на стендап губила по неколку килограма. Треба ти още едно 50 стендапа, таман ке видеш. Има, а Весно ке го лепив на тегле за мармалат. Да не краде в деца.
На Весну Петрушевску, на Калиопита и на Бибу Додеву ги е забрането у црвено да се облачат. Луѓи мислат дека се нови двокатни автобуси, трчи по нива да се качат. Па гледа ги се конфекцијски број 664. Докуде идеш, Весно? И још една моја реченица, а она сама го кажуе, да имам ноги како Весно на руке ке одам. Добро ве сакам, фала и да сте живи и здрави. Ич кур да не ви чуе ако ве смее некој. Ако ве закачам, викајте ме мене. Фала многу. Запиял се с другарите у кафаната. Много, изпиял е много, значи много, много. И явува се дома на мобилниот. Керче, шо правите, бе? Те, тато, у кафаничката, слушай, Керче, вика. Как се върне дома тато, у дневната да ме чекат 2-3 филма от DVD-текичката? Има си DVD-текичка, обусило. Да се изгледа тате 2-3 филма пред да заспи. Арно ли, Керче? Арно, тате. Враќа се ицката дома, спијат сите, жената спие, два сина, две керки, сите спијат. Седнува од дневната и гледа на масата стварно, три цеденца, филмчиња, отворила едно пиво од фрижидеро, запалила еден джоинт. Пушта го првиот филм, шу Змаевом гнездо, Брус Ли. Гледал го тај ицката пред 25 години у кино Балкан у Струми, филмо е. Ваде го првиот филм, турува го вториот филм. Вториот филм, да не се верува. Цртан филм, рибички пливат, миват. Немо, мемо, тражат го. Ицка да ке, шува го бе, заебават ли ме убива? На цица суш одно пиво, завршил джоинто и пушта го третиот филм. Е, третиот филм, другарче, Малена с Моника Белучи. Другарче, најубавата путка на целиот свет. Сота жена, другарче. Се има на неа сите перформанси. Ицката изгледал го филмот до крајта. И залюбил се право Моника Белучи. Не јаде, не пие, не спие. Седе дома, другарите го терат, 2-3 недели нема го. Ицка, дека си бе? Оставите ме, дека си бе, дојди у кафаната, чего? Налагат се у кафаната и вика, дека си бе ти, другари, шо работа со тебе, нема тебе. Вика, оставите ме, заљубен сам. Канете срам, бе, говедо, не едно, две, два сина, две кирки, златна жена, дома е заљубен бил тая. У кого си заљубен? Ой, у Моника Белучи. Нормален ли си ти? Ицката вика, другарче, абе еднаш да го изпоизнабутам и да умрам. Кога да го изпоизнабуташ на Моника Белучи, бе, нормален ли си ти? Знаеш ли ти прво и прво, Ицка, колку пари ти треба да го изпоизнабуташ на Моника Белучи? Он вика, шо има врска, бе, ке работам, бе? Абе, ке работам цел ден на нивата, ке работам. Ако не стига, ке работам и... И на комшијата нива, абе цело село ке го работам само да соберам паричка да одам да го изпоизнабутам и да умрам. И така било. Ицката работил цел ден на нивата, не стигнул од пари, пработил на комшиските ниви, пработил цело босилово на нивите, па фанал, ангелци, па едно кучево, па ново село, па смоларе, па... 38 села работил Ицката, еј! 24 сата на ден, вика, ке насоберам парички, ке одам, ке го изпоизнабутам и ке умрам. Завршил, насобрал паричка, оде у менячницата на пазара у Струмица, променил и се по 500 евро, другарче. Ставил ги у една жата кеса од Тинекс, кеста на рамото, авионо и за Рим. Научил дека живее Моника Белучи. Дзвенг, дзвенг. Отварам моничето една пенюарка виолетова.
Uz žrti cvetovi aplikacijički tokovi. Dobar den, dobar den. Moniće vi kaj ja sam Mickata. Чартер съм. Нямам много време. Дойдох да ти го изпоизнабутам и да умре. Моничето го гледа. Моничето вика, иска. Не знам, брат, не си ми видел гендата. Може ли да влезам, вика, иска? Може, може се внале от дневната. Седат, гледат се, искат и ей, Моничо, другарче, забравих. Вади га кесата жата от тиникс на маста, се по 500 евро са наредени. Турува го на маста и вика, те, Моничо, ово е за тебе. 6 месеца работихме сите ниво. Преброй, ако не бива да се върнем на доработувам. Отваря Моничето кеста жата от Тинекс, гледа се по 500 евро с другарче. И вика му на иската наша. Добро. Он вика, ма, Мониче, чартер съм. Он вика, може, първо, ке одеш, вика Моничето, от тай кьоша тамо, с нощи от това саксичката от филодендрона и стори ми се земичка да го собереш земичката. Иската вика, Моничето, шо работа се, измекар ли ке видам? Те, преброй парите, ако не бива да се върнам, имам ниви за работение още. Не, не, вика, но ако ме сакаш... Добро, искате оде у кьошо, насобрал се усивач от това земичката, вракя се от дневната на масата и вика, сега шо правяме? Оно вика, сега ке одеш тай други у кьош, и вика искате, и ке се изпусти. Е, Моничо, шо сте вулгарни мабеца? Те преброй парите, не, не, вика, ако ме сакаш, отишъл лицката в кьошо, изпускал едно голямо бабо, квалитетно босилачко го. Избришал се, враки се от девата на маста и вика, моли, що правим сега? Она вика, е сега, ке се върнеш у кьошо и ке изедеш гомно. Е, Моничо, шо с тия ма бети сега? Не, не, вика она, ако ме сакаш, така ке биде. Отшел лицката. Издел гомно. Врах си от дената на масата и вика, шо правяме сега? Чартер съм, шо? А Моничо му вика, е, са може да ми имаш. И другарче вика, а нас облечела това пенюарката фиолетово, жълте цветови апликацички. Паднала ви ката на земята, е пата е веш най-убавата путка на свето. Седнала вика на това сатенски окревет, усвилени чершафи вика. Прекръстила нозите и вика му лицката наша. Е сега можеш да ме имаш. Лицката наша стоя, загледая, спущил панталоните. Извадил го пътлако и тръгнува на каймоничето. Тръгнува! Моничето се обърнало, натратило се, тръгнал на каймоничето и тамън да го изнабута на Моничето. Некой го удара по главата три пати. Бам! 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 Буде се ицката! И жена му вика, станува бе путка ти майчи на нивата, не си га пипнал 6 месеца, 10 мама, нема хлеба, една кармин не съм купила от нова година, ебата евеш! А иската и вика, путка ти майчина, саме будеш. Дека беше к***а ти ядех! Чао, народ! Що лепит микрофонов бе? Спайдърмен дан беше овде. Остваруваме, остваруваме. Него ве молам сите присутни во салава, помртнете се малце од местото. Пошо охриѓанец и бугарин гарант нешто ќе пропаднит. Ќе потонит манифестацијава човече.
Влег вид бугарин во ресторан во Охрид и ми кажа, извинявайте, каде е туалетната? Одма ме брат над Казанчено. Кај сте е, Скопјанишча? Не можеше без тоа поминит. Е, знаете шо е најако, ако ви кажавме дека ќе направиме наплатна рампа Охрид, одма си иде, абе, не идам више! Кој курат, чуече? Мисля, ама ве победивме со проекти. Сега автопат, 4 наплатни до Охрид. Зашто нас проти се потребни се идеи? Најзаебано е кој ќе си искрен. Озбилно. Цел живот не учат да бидите искрени, човек. Ако си тотално искрен, ќе си најцрната и најнегативна личност на планетава. Озбилно. И учителката од прво до четврто. Да бидите искрени! Да си бидите другарчиња! Да не се мамите! Сретнија истата денеска и ти речи, море гледајте се, наоѓајте се, какво дојде време во! Четро простор да си направам. И жениве, например. Стално ми викат искрени да сме со ним. Давай викат, например. Злато, кажи ми, губа ми е Косова. Не, ти стој плава, готов си. И фала ти ногу! Рече искрен да видам, кој гурац! Да, ама не мораше така да ми го кажеш директно. Знаеш ме, неколку ми значи да сум ти препо најпреуба. А сакат да се трудиш да си искрен, например си пушташ телевизија, оп, модна ревија, Виктория Секрет. Бо-бо-бо, мед да лижеш, со крилја. Преубај, он, хула хопчиња, ова, она, и ти, ах. И да жена ти, шо, Злато, ти се свиѓа случајно женски, ве? Овие? Ало? Овие ми се свија, ти нормална си, мори. Да речиш некоја со гумени опинци. В гној до колена. Шо за бикче нема чуено. То. Сакам си, поштовам. Жена со патина она. За да патиш во животот. Мене то ми е секси, навечер пред да се клецаме да ја остат вилицата во джаша. User friendly она. Па како? Значи то си поштовам, јасно? А не ови опнала штикли танга и подвезици, ја ми се свиѓат, бе, маф ми се жати. Или да си искрен 100%, замисли со шефот на работа. Тоа е кој на граната скршиш орев со чеканче. Си викаш, кој курат, ме ми пукна филмот, ма си вам кажам в лице. Колегиве те поддржват. Брат, да му кажиш? Ти да му кажиш? Вчера правевме муабет, не знаеш колку си во право човече. Во моментов Легвиче, во шо е симпозиумов? А, ништо колега, а нешто. Да, повелете. Ше ве сага да ти кажам колко си. Проклето. Перфектен. Не можеш да му кажеш, сваѓаш, не е ко во амерички филм. Да, тој беше прогресивен, искрен му кажа, како да не. Да му кажеш све искрено на шефот на работа, знаете како ќе звучи брутално? Вака е отприлика. Шефе, сакам да ти кажам дека си едно капиталистичко пацерче, кое што чувствува моќ кога групата го следи. Во суштина си мало ученице, седнато в ќош со голо меше, зело прачка од жива ограда, ја излюпило од... и мават по гладното улично куче за му покажит кој овде газда. И те сваќам, сите тоа го поминавме во пубертет. Нема...
Немој да плачиш, шефе. Ако плачиш, нема да си играме појќе пред пријатије. Животиште тоа. Значи, све искрено, ако си кажвиме в лице, нема да има договарање. Ако нема договарање, Охрид нема да е град на УНЕСКО, луѓе. Јебеш езеро, трач рубрика, ме интересираш, усете си? Да нема договарање, замисли. Жива депресија. Шо преш, ре? А, толку. Вака се преако е. Здраво, шо праш? Добра, ево, супер, леле, ево. Амор, ја видела на сокол се фатила? Да, мор, леле, пачавра! И така ти ја има прекрасно неделно попладне. Пре, значи, ќе дам предлог да се направи олимпијски, олимпијада во Охрид во оговарање. И без допинг ќе сме најаки. У свари, кој ќе видиш шо е допинг за оговарање. Секој ден да седиш варош по 3 сати на бенџере. Кој ќе и рече, баба Маре, ама германци не појаки се од нас во оговарање. Шо те гледам чуден. Не ќам да се фалям, ама јас нещо да кажам, цел свет има да ме разберит. Со два збора, три фамилии имам запустено во градов. Да си ја кажвиме вистината, човече, нема постојат јеховини сведоци. Си седиш ома неделно попладне околу 15 за 4 и слушаш на врата некој динг-донг. Отвараш, гледаш Библија, осмех и оделце. Добар ден, господине! Дали знаете што е тоа љубов? Просветли ме, жити се. Вчера да ми речеше некој дека ти денес во 15 за 4 ќе дојши, ќе ми покаи шо е љубов, немаше да го вервам. Јас за друго сум дојден. Во вторник ќе има уништување на светот и само 125.700 ќе бидат спасени. Дали сакате да бидете еден од нив? Као го кажви човече ко вторник на бинго да ќе добие. Не, стварно, ако си ја кажвиме вистината, стварно светот ќе пропадни, човече. Путин и Обама све в лице ќе си спичкарат, оп, нуклеарна војна. Чао, аморе! И наеднаш, гужва на небо. Гужва на небо, у ствари, жива душа нема. Тихо, Господ, знаеш, ред да воспостави. Тихо, не туркајте се. За сите има место. Реков тихо, шо веден не вратиш назад? И тоаш ќе се појави Јеховиниот со списоков. И сега ќе видиме кој за кае. Вие ништо нема да гледате во мојава куќа, јасно? Дечко, а јак сакаш викни го татко ти? Во тебе не вервиме. Катастрофа. Тоа е искрено вака речено. Дали ги имате гледано реклами, несигурно сте ги гледале за Кока-кола, обично шо ги прават околу нова година. Значи, со кој од они, човече, ко да ги прават за друга планета? Со кој од оние ликој ќе се идентификува? Татко, тој многу работеше и не знаеше дали ќе успее да стигне на новогодишната ноќ. Не? Пошо кај нас пола татковци се невработени и киснет по дома. Мајка беше ги прегрнала своите две деца и се надеваше дека таткото сепак ќе стигне на новогодишната ноќ. Единствено што се надеват една просечна мајка за нова година е дека вечерта ќе даде две епизоди од Величенствениот едно по едно. И поблиска е со Ферхунде отколку со децава свој. После дечко и девојка седнати во рекламава на клупа,
паѓа дош, све е толку, или снег, све е толку романтично. Во реалност, дечко е в кладилница. И пцует за шлацио изгуби од Милан, човече. А девојкава стварно во реалност ва седит на клупа и плачи. Плачи тоа на липа. Дал зашто депресија ја стега гадна? Ил зашто без дечко седи јадна? Не, она не плаче зарад депресија бедна. Ни зашто младич нема на клупата кај седна. Туку за да провери дали новата Орифлем маскара е стварно водоотпорна. Па после питач одидат во рекламава, сладко, мило, старче, шо е срекно ако му дајш која кола се напие. Во реалност питачов корнин на алкохол, човече. И дигал, дешко, стој малце, сјаке те стигне на маха, дај пеевче, или ракија. Колку да леп? Ако не пиши не замара, јасно, катастрофа, човече. После куче и маче во рекламава. Јадат од исто панче, знаеш, ова, љубав. Све за љубав. Во реалност, бе, порано се знаеше, кучиња доминантни, мачки потиснати, депресивни. Сега дали имате видено шо мачки имат по континјери, бе? Може се мачки тигри се, човече. На мац... Пука ни она протеинска исхрана, ти се чини секој ден в теретана киснат мачки, бе. Страшно. И идаме до моментот кај шо во рекламава идат Дедо Мраз со своите шлепери во градов. Да, да, имат фирма Дедо Мраз, не знам дали сте во тек. Она, експорт-импорт. Идат и хо-хо-хо-хо-хо. И све, не, во реалност идат шлепери, ама не излегви Дедо Мраз. Не, излегват две батиња, по пантоли со прерамки, меше и фактура. Тоа е то. Кока-кола, фабрика на радоста било. Ајде. За мене фабрика на радоста е банкомат. Ако има што да подигнеш. Али се знаат кај нас кој е Кока-кола. Амди. Така. Само Амди, ако го оставиш 15 минути во фрижидер за длабоко, кој ќе оистеш, ќе е испотен и ќе е освежува. Му паднал шекерот, измислиле Кока-кола лајт. Останал Шворц Кока-кола Zero. Со жена му кој ќе, она, кој ќе водат љубов, кој ќе го откопчат шлицот, знаете шо се дешават? Отвори за радост! Преко нива сите овака гледат, на сите дава, на спаса не му дава. На никој не дава, у ствари. Уште едно пиво, пиши. Света да биде главна женска, бе, и на Османбек не му дава, знаеш. На Османбек, Бог да чува, шо, не се мешаме, наши турци, не се мешаме. Свете, ја све би насинхронизирало Македонија, знаеш. Све. И то вика, дали требало серија да се синхронизира, дали не требало. Све треба се синхронизира. Ја и вестите би ги насинхронизирало. Да. Ја би ги синхронизирал, документарци, све, све, све да се синхронизира. И македонските филмови би ги насинхронизирал. Шта е ова стари бе филмови? Сте ги заслушали глумците от стари филмови, кап? Свете, на Ридот има турци. Свете, зар ке одиш со Османбек? Како правиле кастинг порано? Кога ќе дојде некој со дебел глас? Дечко, многу ти е дебел гласот, не може на филм. Што се тие гласчиња сите, бе? А што е тоа улоги правење? Јане Сандански, сте гледале за Јане Сандански за Мис Стоун филмот?
Ja ne sam danski, kako je predstavljen čovječ, što ki je predstavljen? Ja ne sam danski, ve. Reketar. Ojojojo, deka si mi ti, dječki, doj vam, šo robotiš ti, tak. U tamo, u deka, od strumičko, šo robotel tamo. Šo ga napravile, ve, sjekoja čest za pokojni od tijema je stralni od Ilija Milčin. Da? To je ga tolkova, to je tolkova ta uloga, ali. Ali čoveče, ne može ja ne sam danski da bide, šo ga napravile, filozof, pederč. Kao, mi Stone, mi ovde vo planinite se borime za pravda tamo. Koja pravda na Makedonija? Ali ja ne sam danski, so brkovi, ve. Luk, kromit. Ide pozadi grmuška u golema nužda. Brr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 r
Eka ta. Jane Sandanski, be, heroj čoveče, lok, kromet, rakija. Znaš kako je kidnapiral Miss Stone? Vaka. Na ramo, vo planinite. A srpska glumica u makedonski film ste zaslušale? Ne odite nikada, Vajvodo. Vajvodo, vije koliko vreme ste avde vo planinite? Ovaka Jane Sandanski koja je fati... Au, Vajvodo, vije koliko vreme ste avde vo planinite? Ko je Jane Sandanski, čoveče, bre? I ne samo tije filmovi, sve treba se sinhronizira i porniči treba se nadsinhronizira. Zamisli makedonski pornič samo kako je faća. A, ja bebi! Ne, treba da fati. I samo zamisli. A, staj go čovječe! Ali čekaj. Ide od pozadi kamera lektor. Lektura. I dođa. Ide prnič, tak, i vi kola na prnič. Lele čovjek go klade. Stavi mi go siot. To je problem u makedonske ovakve filmovi. Sve je mnogo literaturno, čoveče. Mnogo je sve suve literaturno, ve. Znate li kak mi se prevodite, ve? Go gledam one Black Hawk Down. I ono jau, a po radio stanice mi kad je helikopter. Hey, the skinnies are coming! Bola, where the fuck are you here, motherfucker? The skinnies are coming! I dole privjeduvat. Odete podjavolite! Dojadjat ovije glamnenici. Ško razgovara takave glamnenici, ve? Na jedan drug film vika, this is my bullshit economy! I dole privjeduvat. Rasipano stopanstvo. Kak je ti iznervira nekoj, na semafori, garante mu vikaš, gospodine, vije me udrifte odzadi, odete podjavolite. Boj da razgovara takav, re, čoveče. Zamisli, go gledam stalno, sigurno ovde stand-up comedy, site znajete, Pablo Francisco, najpoznatiji od Delije Mitida, trejleri. Da. I se vikam, zamisli od ovije trejleri u Makedoniji, a vi gledaš na sinhronizirane. Kao, na primjer, za Lord of the Rings. I vika, čum, neli bitka, wow. Počnula tuka, bitka iskača od konja, ide, i počnula na makedonski trailerot. Neli, in the Middle Earth, the Dark Lord Sauron wanted the ring to rule them all, to enslave the world. Zamisliko na makedonski. Во средната земја. Темниот вештер Саурон го сакал прстено Галива да ги сотре сите. Гледајте го на кино. Новиот стопанот на прстените. Zamisli ga Robert De Niro, taksi driver, čače. Are you talking on me, ha? Are you somebody else? Are you talking on me, ha? Pošto je, neli, dijalekt ke zemat neko hriđanet. More, čovjek. Šta ti je, more, čovjek? Šo mene mi zborvaš? Kje te stolčam?
Zamisli ga, Scarface. Scarface, čovječe. I on reka 3,5 kila kokain, Al Pacino. 4,15, ne sam baš siguran koliko ima. I dalje se gleda na ovako, na ekranima, kako dalje da ga ubija, to je druga ta banda. Iz njegova Al Pacino reka. Wanna fuck with me, huh? Wanna play rough? Okay, sell that to my little friend. Koji će ga zimat nas za Al Pacino? Kao sinkroniziran. Najbolji glumec, koji bi bilo Makedonija? Momentalno, moj ti dobušta deca, najstranio Čičkometo Jovanovski. I dalje da gubijat muzika, ta kokain stanova, ovo je stanovika. Somenili kje se zafrkavate govede jedni. Somenili nereni majkovce, te v k***u. Koje saka neka zema drug? Koji drug kažete? Ne znam, može pomladka zema Vaslo Zafirče. Koji se zafrkavao teka? Gospoda, opi, daj ja puškata, opi! Ne znam, može Kirill Pop Hristov kje ga zemem. Ko se bre ovde zajevtava? Šugavi seljaci! Ne znam kaj ga. Toni Mihalovski! Da, može, Toni Glumčište isto može. Familiju da mi je... Da, da, Danča Čijevski moj dekan. Gospoda... Koji se... Koji se zavrkava dekan? Ajde, vlezi u dekanat. Jovica Mihajlovski. A bi ako se zajebava mamu i... Mamu i... Svi tek jedan restoran!